Доколку се сомневате дека е повредено вашето право на заштита на личните податоци, можете да поднесете барање за утврдување на повреда на правото на заштита на лични податоци на веб страницата на Агенцијата за заштита на лични податоци или директно во нашите простории. Во барањето требате да ги наведете вашите лични информации, потоа информациите на контролорот кој што сметате дека го повредил вашето право на заштита на личните податоци, негово име, презиме и адреса, односно назив и седиште на правното лице. Потоа јасно да ги наведете податоците за кои што сметате дека ви се обработени спротивно од одредбите на Законот на заштита на личните податоци, како и околностите за вашиот конкретен случај.